По 2200 денари месечно ќе добиваат виничките студенти од социјално загрозените семејства. Здружението Свет Крст во соработка со општина Виница и бизнис секторот собра парични средства во износ од 414.000 денари за 21 студент. Времетраењето на овие стипендии изнесува 9 месеци. Дека претходните 3 до 4 години оваа поддршка од страна на Здружението Свет Крст беше прекината и оваа година ние ја возобновивме, така да се надевам дека студентите кои што се пред се социјално загрозени ќе бидат задоволни со овие финансиски средства кои што ги одвојуваме. Градоначалникот очекува овој поттик за студентите ќе има позитивен придонес за општината во иднина. Очекуваме дека студентите ќе бидат задоволни, ќе учат повеќе, се надеваме дека ќе дадат допринос за развојот на нашата општина за во иднина. Студентите се благодарни за овој скромен гест на општината и се надеваат на вработување по завршувањето на студиите. Мала помош во студиото. После дипломирањето, вработување. Помош во студирањето, парична помош, па вработување, па би сакала да се вработам во гимназијата како професор. Со возобновувањето на Здружението Свет Крст, градоначалникот Димитров се надева на континуирана соработка за спроведување на многобројни акции од овој вид.